Како ќе пополните образец МПИН кога во текот на месецот на некој вработен му престанал работниот однос и повторно во текот на истиот месец е заснован нов работен однос? За вработен на кој во текот на месецот му престанал работниот однос и повторно во текот на месецот е заснован работен однос кај истиот работодавач, пресметката се пополнува во два реда, со тоа што во првиот ред ќе се внесат податоците од првиот договор, а во вториот ред ќе се внесат податоците од вториот договор. Во првиот ред, во полето 3.28 се пополнува датумот на престанок на работниот однос. Во полето 3.29 се внесува шифра 2, што означува престанок на работниот однос, а во полето 3.30 се внесува број 1, што го означува првиот договор, односно договорот што се прекинува. Во вториот ред, во полето 3.27 се пополнува датумот на засновање на новиот работен однос. Во полето 3.29 се внесува шифра 1, што означува почеток на работен однос, додека во полето 3.30 се внесува број 2, што го означува вториот договор во месецот.